Започнуваме уште една работна недела од месец ноември. Вие ги следите вестите на телевизија Свет. Со настаните почнуваме по рекламите. Останете со нас да видите што имаме подготвено за денес. Трето порибување со крап на хидроакумулацијата Мавровица организираат членовите на риболовното друштво Мрена од Свети Николе. Викендов во присуство на членови на друштвото и градоначалникот на Обштина Свети Николе Зоран Тасев во езерото беа пуштени капитални примироци на крап. Локалната самоуправа ги поддржува активностите на риболовното друштво, но и во иднина ќе добиваат ваквата поддршка, потенцираше градоначалникот, како што најави. Во наредниот период ќе бидат организирани државни риболовни надпревари, што ќе придонесе за развој на спортскиот риболов, зачувување на рибниот фонд и развој на туризмот во Обштина Свети Николе. Во тек и тендерската подготовка за уредување на локалитетот Мавровица како излетничко место во продолжение изјавата. Денеска на езерото Мавровица е уште еден доказ за добрата соработка на локалната самоуправа и невладиниот сектор. Уште еднаш во заедничка соработка со спортското риболовно друштво Мрена и единица на локална самоуправа Свети Николе организиравме порибување на езерото Мавровица со овој пат со краб кој просечна тежина на парчињата мислам дека беа негде околу кило пол до 2 кило, можеби некои беа и поголеми како што видовте. Порибени се 130 килограми, ова е согласно програмата која што тие доставија до единица на локална самоуправа. И ние понатаму ќе продолжиме да ги поддржуваме не само нив, туку сите невладени организации кои што работат во интерес на граѓаните, кои што работат во интерес на нивните целни групи, нели, во кои што тие се дружат, спортуваат, другаруваат со природата. И верувам дека ова е еден добар начин да, нели, да ги помогнеме и нив. Во едно апел од мене до сите невладени организации трае повикот за аплицирање во програмата за 2016 година, неки ги поднесат своите програми, неки ги поднесат своите апликации во единица за локална самоуправа, а ние на комисиите ќе ги разгледаме, ќе одлучиме кој е прифатлив и верувам дека ќе ги инкорпорираме во нашата програма, кај што ќе биде во 2016 година. Со оглед на тоа дека имате веќе добиено грантови преку Вардарски плански регион за уредување на излетничкото место Мавровица, до каде е процедурата? Да, оваа година, овој проект кој што го имавме, кој што не успеавме минатата година да го аплицираме само патот. Оваа година преку Центарот за развој на Вардарски плански регион добивме проект во вредност од 5,5 милиони денари. Овој проект е во тендерска постапка, за некои 4-5 дена ќе биде отварањето на понудите, значи, и ќе се уреди десната страна од езерото со излетнички кампови, тоест со летниковци и овде луѓето кои што ќе доаѓаат не само спортските риболовци, туку оние сите што сакаат во чиста природа да седат на сенка или да бидат на сонце, да уживаат во природата, значи една добра прилика и можност да им возможиме на Свети Николчани да рекреираат, а во исто време паралелно распишуваме и оглас за местноста викана Бареш во Ѓуриште. Таму вредноста на проектот е 7,5 милиони денари, значи уредуваме исто така летниковци и кампови со кои што сите оние викендаши кои што не сакаат вода, сакаат малку поголема надморска висина, ќе можат да се рекреираат. Мислам дека ова добра прилика да понудиме некој малку поразличен содржини од досегашните на нашите сограѓани. И
Изградбата на патот Кочани Делчево Штип Радовиш, регионалниот пат Тораница Саса, реконструкција на делницата од Делчево до Голак и од пробиште до Зимскиот туристички центар Пониква, како и продолжувањето со градба на автопатот Миладиновци Свети Николе Штип во Источна Македонија се само дел од капиталните проекти за следната година. Станува збор за капитални проекти во вкупна вредност од 560 милиони евра, чија реализација ќе го зголеми економскиот, социјалниот и територијалниот развој на земјата. Вкупната должина на патиштата од 185,5 километри е само доказ за вистинската градежна експанзија која се очекува во Источна Македонија за следниот период. Автопатот Миладиновци Свети Николе Штип со вкупна должина од 47 километри и инвестиција од 206 милиони евра. Штип Радовиш вкупна должина од 39 километри, инвестиција од 65 милиони евра. Штип Кочани вкупна должина од 26 километри, инвестиција од 56 милиони евра. Кочани Делчево должина од 30 километри, инвестиција од 10 милиони евра. Рехабилитација на патот Делчево Голак со должина од 11,5 километри, изградба на патот Тораница Саса со должина од 19 километри, инвестиција од 10 милиони евра и изградба на патот пробиште Пониква од 13 километри, инвестиција од 5 милиони евра, информираат од Државното предпријатие Јавни патишта на Македонија. Пладневната координација со спикерот Велјановски ќе го даде коничниот одговор кога законите кои беа договорени на последните преговори во клубот на пратеници ќе се најдат пред македонските пратеници. Изборот на новите министри и новите заменици според собраниски извори не треба да се очекува денеска. Гласањето за нив најверојатно ќе се случи утре. Партиите во неколку месечните преговори го договорија новиот изборен закон и како и законот за влада. Законите за свиркачите и за бомбите ќе бидат изготвени, но нема да бидат усвоени уште 6 месеци и ќе одат на проверка во Венецијанската комисија. Донесувањето на законот е еден од условите за предвремените парламентарни избори кои се закажани на 24 април. Нивното донесување доаѓа на ден пред објавувањето на извештајот на Европската унија за напредокот на Македонија која е објавено најавено за утре. Американската лесна нафта на берзата на Њујорк поевтини за 0,91 долар во петочното тргување и неделата ја заврши на цена од 44,29 долари за 1 барел. Поевтини нафтата од типот Брент кој на берзата во Лондон се продаваше за 47,42 долари за барел, што е за 0,56 долари поевтино од претходната недела. Во Македонија малопродажните цени ќе се формираат на ред од понеделник. Последните просечни цени според кои регулаторната комисија за енергетика ги објави денешните цени се речи се идентични со оние по кои во моментов се продава нафтата на светските берзи. Доколку за една недела нема посериозни промени на цените, не се очекува да се менуваат ниту малопродажните цени. Останете со нас во продолжение, следува спортот. Еве што имаме од спортот за денеска. Фудбалски клуб Овчеполе наспрема фудбалски клуб Карвинци 5:2. КМФ Кратово наспрема КМФ Овчеполе Свети Николе 3:1. Женски ракометен клуб Овчеполе Славјански универзитет наспрема женскиот ракометен клуб Ѓурче Петров 23:23. Убедлива победа на домашните фудбалери против енергијата на табелата, иако со изменет состав и со половина сила и без посебен мотив, фудбалерите на Овчеполе рутински ги одиграа последните 90 минути од есенскиот дел од првенството и тоа со убедлива победа. Стрелци за головите на фудбалскиот клуб Овчеполе беа Игор Тодоров, Дејан Малинов, Трајчи Илиев и Иван Колев. Сезоната ја завршија со освоени 23 бода.
Викендов се одигра третото коло втора македонска футсал лига. Нашите фудбалери на гостински терен против екипата на КМФ Кратово и покрај одличната игра и неколкуте шанси за гол, сепак ја изгубија играта. Кратовци се покажаа како доста појака екипа и одлично го одбранија својот гол. Овчеполци во иднина ќе мора да покажат поголема воиграност и прецизност во шутирањето. Единствениот гол го даде Александар Петровски. Викендов и женскиот ракометен клуб Овчеполе на домашен терен ги одмери силите со женскиот ракометен клуб Ѓорче Петров од Скопје. Одлично започнат надпревар и убедливо водство во првото полувреме за нашите ракометарки. За жал, второто полувреме играта се заврте во полза на гостите за на крај надпреварот да заврши нерешено. Публиката одгледа уште еден одличен надпревар полн со изненадувања. За крај проследете ја временската прогноза. Времето денес сончево со мала до умерена облачност, ќе дува слаб до умерен ветер од северозападен правец. Температурата ќе се движи од 16 до 23 степени. Утре ќе имаме сончево време со мала до умерена облачност и сумерен северен ветер, ќе дува умерена долж повардарието повремено засилен ветер од северозападен правец. Утринската температура ќе се движи од минус 1 до 7 степени, а дневната од 15 до 22 степена. Во наредните денови не очекува претежно сончево време со слаб северен ветер. Дневната температура малку ќе се покачи и ќе се движи од 18 до 24 степени. Овде завршуваме со денешното издание на вестите. Јас ви благодарам за вниманието. Имајте убав и пријатен ден. Пријатно.